текот на вчерашниот ден си реков мора да му реплицирам на овој мој колега и пратеник и колега по струка, затоа што гледам како да почнува да верува во тоа што го зборува. Ако само зборувате, добро, вие сте пратеник на СДСМ, треба да ги браните политиките, треба да браните тоа и тука не ви замерувам. Но ако верувате, верувајте ми, ви замерувам затоа што природните науки се природни. Ако некој заврши природни науки, мора да размислува логички. Значи, се е логика во животов, а и економијата, да знаете, е природна наука. Рековте, градиме стабилна држава, економски просперитетна, државата се движи кон НАТО и ЕУ, но добро е што вие тоа го кажувате, но слушам, го кажуваат и градоначалникот на Демир Хисар, на Македонски Брод, на Чешиново, Блешево, на не знам струмбичките општини и така натаму. Тие не се да зборуваат дека тие ќе ги внеселе луѓето во НАТО и во ЕУ, па тие ги внесува во НАТО и во ЕУ, сите ги внесува, нема луѓе повеќе во тие општини. Наместо да изградат нешто, да направат, тие им зборуваат на граѓаните за ЕУ и НАТО. Видете, во политиката се знае, има премиер, има министер за надворешни работи, има председател и тие се за да се бават со таа работа. Не се градоначалниците да се бават со таа работа и да зборуваат за тоа. Друга работа. Рековте дека порано не се градело, немало канализации и водоводи. Јас бев градоначалник и знам колку градоначалниците од ВМРО ДПМН изградија проекти. Значи, нема градоначалник што не е сработил над 100 проекти во својата општина. Верувајте ми, затоа што на 3 месеци дававме извештај колку сме сработили. А вие сега не можете ни да ги одржувате и да го реконструирате сето тоа што е изградено. Исто така, мора да ве упатам на тоа што ни го зборува Светска банка. Видете го извештајот на Светска банка. Луѓето не гледаат како позиција и опозиција, не гледаат како држава. Видете што ни зборуваат. Значи, паѓа продуктивност. Бадијала вработувате луѓе во администрација, ако продуктивноста паѓа, ако производството паѓа, тоа е лошо за државата. Невработеноста да не зборувам, заминаа сите во странство и на кого сте вработиле тука, но тоа не е ништо. Странски директни инвестиции, ако не беа тие странски инвестиции до 2017 донесени, и ако не ги прекиневте, се ќе беше многу подобро. Вие ги прекинавте странските директни инвестиции. Имавте само 100 милиони евро странски инвестиции, а соседна Србија околу 6 милиарди евра. А беше обратно, да знаете, србите беа зад нас. Сега се многу пред нас. Контрреплика.